Novo video intervju na Republika Televizija. Со мене во студиото е Дејан Атанасовски, почесен консул на Република Македонија во Лима, во Перу. Добар ден и добро дојдовте во Република Телевизија. Заврши конзулскиот самит. Што беа пораките што ги добивте од Министерството за надворешни работи? Па видете, добивме доста пораки, доста задачи кои треба да ги оствариме на релативно кратко време. Специфично за Перу, задачите што се договорија со Министерството беа за да се работи на економскиот сектор, да се работи на културниот сектор и на туризмот за Македонија. Во секој еден од тие сектори, во економскиот, ние веќе представуваме таму три компании од Македонија, врвни компании како Витаминка, Микросан, 11 октомври, и сега запознавме други македонски компании, од кои 6 од нив веќе ги носам со мене нивните презентации за да може да ги пласираме на тоа тржиште. Исто така на економското ниво договоривме да бараме инвестиции, инвеститори перуански и од Латинска Америка, кои би биле заинтересирани за инвестиции во разни сектори, индустријални и исто во други сектори во Македонија. Тука би требало да напоменеме и економијата на Перу. Колкава е, каква е, малку е и мистерија за Македонската република. Да, видете, се случи во последните 20 години во Јужна Америка, генерално се случи нешто непредвидено, стварно. Јужна Америка не осети криза економска во последниве години како што осети Северна Америка и Европа. Зошто? Бидејќи Јужна Америка е извозувач на суровини. Перу, конкретно Перу, е голем извозувач на минерали, така да руда, бакар, така да растот на кинеската економија придонесе да расне и перуанската економија. Во просечно 10 до 12% годишно расне перуанската економија во последните 20 години. Така да сега има многу капитал во Перу кој тражи да вложи во... Така да сакаме да искористиме таа можност да привлечеме инвестиции од Перу во Македонија во некои сектори што се стратешки за развојот на економијата на Македонија. Меѓу стратешките насоки на Македонија и туризмот, како тука стои таа туристичка размена бидејќи помеѓу Перу и Македонија? Па видете, моментално е мала таа туристичка размена, иако Министерството направи голем чекор во визната либерализација помеѓу Перу и Македонија. Сакам да напоменам дека Перу, перуанските граѓани имаат само две земји во Европа, во континентот, во Европа, кои им дозволуваат влез без визен. Тоа се Македонија и од јануар оваа година Турска. Така да многу перу, не, може да се каже многу, не знам дали е терминот добар, тој термин многу, меѓутоа перуанци кои сакаат да доаѓаат во Европа, ние ги насочуваме да преку Turkish Airlines од Лима, Сао Пауло, Истанбул дојдат до Скопје. Бидејќи влезот во Европа и преку Македонија им е способен. И исто така за македонците кога одат во Перу, не им е потребна виза за влез во Перу. Така да, тоа сакаме да го искористиме. Ора, Перу и јужноамериканскиот континент се, може да кажеме, 90% католици, кои многу сакаат да посетат Ватикан и воедно посетуваат Меѓугорје во Хрватска. Така да сега баш работиме на тоа со разни туристички агенции од Македонија, сакаме да почнеме работиме на идејата да ги привлечеме, кога тие се веќе наоѓаат во Хрватска, во Меѓугорје, да ги привлечеме два дена во Охрид, за да можат да запознаат исто и византискиот дел на христијанизмот и источна Византија, бидејќи запознаваат она историја на западна Византија, меѓутоа сакаме да ги запознаеме со источната Византија, да имаат една перспектива. Тоа,
Исто така, сакаме да работиме на културно ниво, на размена културна. Во тоа исто ни помага и перуанскиот почесен конзул во Скопје, со кој вчера имавме, синоќа имавме средба на која направивме некои координации. Например, размена на археолози. Македонија и Перу сме две цивилизации, две земји кои што имаат многу стара традиција, така да сакаме да археолози од Македонија можат да одат во Перу да испитуваат таа цивилизација и исто археолози перуански да дојдат во Македонија да запознаат историјата наша, така да може да се промовираме на тој начин. Така, во тој однос, колку е Македонија една интересна и екзотична земја за перуанците, колку што би рекол Перу е една екзотична дестинација за македонските туристи и воопшто за индустријата? Да, дефинитивно сме екзотични за нив, исто како и што они се екзотични за нас. Знаеме многу малку за нив и они знаат многу малку за... Така да, една од функциите што имам јас како конзул на Македонија во Перу и перуанскиот конзул во Скопје е таа работа, да направиме да се запознаеме подобро на разни нивоа. Дефинитивно сме полека се запознаваме, работиме за правење на така наречени недели на перуанската култура во Македонија и недели на македонската култура во Перу. Што познават од Македонија? Па видете, првото што пробавме да се провиеме како имидж на во Перу и во латиноамериканскиот свет е Мајка Тереза. Повеќе познава Мајка Тереза него Македонија. Што е логично, зашто Мајка Тереза како католички лидер беше два пати во Лима, орденот е исто во Лима, ја познава многу добро. За нив беше многу пријатно изненадување да знаа дека Мајка Тереза потекнува од овие делови, така да тоа и тоа сакаме исто да го вклучиме во таа туристичка, да, посета на куќата на Мајка Тереза, посета во Охрид, но вториот Херусалим, така да.